Најбогатото предпријатие ИСАР во Штип сега е најзадолжено, истакна на пресутринава новиот градоначалник на општина Штип Иван Јорданов, откако добил известувања за неподмирени долгови од страна на ова предпријатие. Присилно наплаќање од Министерството за финансии или исклучување на електричната енергија му се закануваат на јавното предпријатие ИСАР, доколку долговите не бидат подмирени за неколку дена. Долг од 7.395.000 денари има кон Министерството за финансии, 29 милиони денари за електрична енергија, како и 60 милиони денари долг кон добавувачи. Сите проекти кои што се случувале, набавка на цвекиња, набавка на резервни делови, набавка на метларки, набавка на други материјали за работа, не се исплатени. Неодговорно, крајно неодговорно, нечесно работење од страна на јавното предпријатие. Но она која што уште повеќе загрижува е обврската која што јавното предпријатие ИСР ја има со години кон Министерството за финансии преку предходно склучен кредит со ЕБОР, кој што, замислете, овие 4 години ниту една рата оваа предходна локална власт нема вратено на Министерство за финансии, односно на ЕБОР. И долгот кој што предходно со години бил подмируван, овие неколку години се зголемува постов на камата. Вкупната задолженост на јавното предпријатие ИСАР е 300 милиони денари, истакна Јорданов, додавајќи дека истото е историски најзадолжено досега. Криминалното неодговорно работење на претходната локална власт. Додека набавувале машини, додека поставувале цвекиња, додека поставувале пауни, додека набавуваа метларка од 95.000 евра од фирмата на Кочо Ангушев, го задолжиле предпријатието ЈП ИСА за цели 300 милиони денари. Ова е крајно безобразно. Како нова локална власт, Јорданов посочи дека ќе се сопрат сите нерационални трошоци кои што до овој момент се случувале во јавните предпријатија и во општина Штип. Јавното предпријатие ИСАР, како што истакна Јорданов, има долг од 300 милиони денари, а побарувања од 14 милиони денари.